Ја може да констатирам дека ВМРО-ДПМНЕ во моментов е во кризен менаџмент. Во оваа влада на ВМРО-ДПМНЕ во моментот се однесува или е во си состојба каква што беше СДСМ последните година и пол, две. Кога ги гледаш вестите, гледаш, се добива впечаток дека они имаат кризен менаџмент. Кај нив е многу интересно да видиш, ништо не се спомнува тоа што е актуелен проблем, само промо, само афирмативно, ме разбираш? Тоа е одраз на еден кризен менаџмент. Затоа што, на пример, кога не е кризен менаџмент, добро е да имаш понекогаш вест која што, на пример, ти е негативна, па ја пушташ по медиуми као негативна, па после два-три дена као ја решаваш и ти после тоа излагаш уште еднаш као решителот на негативните состојби. Ама немаат они, они немаат, едно месец дена ги гледам дека они све им е афирмативно, мора. Тоа е, значи, кризен менаџмент. Ти знаеш што значи, брат, пред влада да дојдат коли, ќе имало сподели кола. Пази, тоа е проект на град Скопје. И град Скопје пушти реакција. Кај бе Изет Меџити излага со коли овдека кога ние го изработивме проектот? Пред 3 години, Данела, го најавуваше проект. Излага, они излагаат со се и се што да прават промо.